Топ тема, добро вечер. Од дипломатско-безбедносните служби во Белата куќа преку оние на Даунинг Стрит 10 па се до Берлин. Црвениот аларм се погласно звони со речиси едногласна оцена. Ситуацијата со Украина е екстремно опасна. И натаму се бројат денови или часови на можна руска инвазија. Украина побара итен состанок со Русија и другите членки на ОПСЕ во наредните 48 часа околу ескалирањето на тензиите на нејзината граница. Над 12 земји веќе ги повикаат своите граѓани да ја напуштат Украина или ги евакуираа амбасадите, додека Москва сето тоа го нарекува дипломатска хистерија. Што се случува и што ќе се случи? Новото лице на студената војна ќе е стратешко позиционирање на големите сили преку руско-украинскиот конфликт. За западното неединство и пркосот на Русија и улогата на НАТО и особено малите држави на големата маса за позиционирање на алијансата. Има ли шанса за компромиси? Како? Каков? Многу прашања за моите вечерашни гости. Методи Хаджијанев, професор на Воената академија во Скопје. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер, добро најдов. И колегата Сашо Ордански. Добро вечер и Сашо и Зато. Добро вечер. Професор Хаджијанев, колку е ситуацијата екстремно опасна, како што се последните оценки од Лондон, или многу, многу, два пати многу сериозна закана за мирот, како што беше оценката пред денешната посета на Шолц на Украина? Па мислам дека ситуацијата е навистина сериозна ако имате натрупано толку многу сили со толку многу арсенал, посебно ако се знае дека сериозен технички арсенал кој што е современо оружје за во многу сфери навлегува во петата генерација на вооружување која има далеку сежни последици. Но уште поопасно е дека ако дојде до таков конфликт или ако ескалира ситуацијата, е каскадните ефекти по светот ќе бидат големи. Без тоа исто така последиците се големи заради тоа што веќе економската криза во тој дел од светот почнува да дава резултати, Украина страда. Голем број на авиокомпании ги откажуваат летовите, Украина има веќе со самото трупање на трупите Украина трпи проблеми. Доправа ќе има ефект каскадни кој што реков и на трговијата кој што се одвива преку Црното море, затоа што Русија сега таму ќе направи доминација на голем дел од ровата која што се движи особено од земјоделието, земјоделските производи и така натаму и така натаму. И сето тоа сушно само укажува на фактот дека на светот му се заканува сериозна сериозен проблем доколку ситуацијата ескалира во Украина. Затоа мислам дека она што треба да се направи е да проработи разумот на сите страни, но дали тоа ќе биде и по која цена треба да видиме, бидејќи она што го слушнавме посебно во изјавата во Пекинг од страна на Путин, стана збор за судир на концепти повеќе, отколку само за нели прскање со оружје или само за локален проблем, кој што зафаќа сериозен длабок коренит проблем и дава предизвик на либералната демократија која што и со самата COVID-19 криза се покажа дека е во сериозна криза, да не зборуваме за останатите сегменти на функционирање во доменот на економијата, појавата на нели оние суверени индивидуи со многу пари кои што можат да диктираат или излегуваат надвор од параметрите на прифатливи, да кажеме, мерки кои се однесуваат за либералните вредности, и сето тоа сушност задава сериозни проблеми кои што ги креваат вегите и нормално го буди стравот во коските на секој. Ордански, која е вашата оценка? Околу сериозноста пред се и можната ескалација која што се најавува и околу денеска во она добро изрежиран отчет на Лавров пред Путин, слушнавме замолница од Лавров до Путин дека се уште има шанса за дипломатски компромис. Да се даде шанса на дипломатија. Да, на што Путин кратко го одговори: "Океј." Па Боби, не е проблемот дали има шанса за ескалација, проблемот е дали има шанса за деескалација и како таа деескалација би изгледала. Бидејќи генерал Хаджијанев сигурно знае како веројатно би изгледала ескалацијата на толку војска, таму се негде ка сега веќе кога ќе се искомбинираат копнените со
поморските со авиацијата, со ова што е разместено и во Белорусија, негде кај меѓу 140 и 150 илјади руски трупи, од тоа што јас читам, можда е да се и помалку, тоа дури не е важно, супермодерно оружје и така натаму. Така што ескалацијата има неколку сценарија, предпоставам дека на војните карти тие се знаат како би изгледале. Проблемот е како да изгледа деескалацијата. Бидејќи сега, кога веќе топката се тигне толку високо, ние мислам дека од пред едно неколку недели предовме не само во можност за конфликт воен и овој што веќе политички се одбива, туку и влеговме една жестока пропагандна војна и од двете страни, во кој што Запад од сега се разбира дека со своите проценки и така натаму произведува еден притисок. Тој притисок е пред се кон насочен кон Путин, просто го турка за да дојде до појаснување на своите позиции, бидејќи во суштина многумина се прашуваат што всушност сака Путин да постигне со оваа досегашна ескалација, бидејќи барањата на делумно не се јасни, а тие што се јасни се очигледно неприфатливи. Значи, има некаков простор кој што тука се одвива од ова што следуваше во последните, да кажем, 10-15 дена и разговорите со Бајден, Макрон се разбира, со британската министерка тоа помина така малку, како да кажем, полошо од колку што можеше да помине. Жената е 18 дена на функција, а ово е 18 години Лавров. Вашега Лавров е еден познат безобразен политичар. Нему не му е прв, па тој е многу агресивен кон сите, кон соговорници, кон новинари и така натаму. Та логика може и кон новата германска министерка да се... Да, може да се, иако та е многу потврда од англичанкава, од британкава, морам да кажам. Сакам да кажам дека сега се гледа дека се оди кон една можност да се вратат на некој начин преговорите што во два набрати се водеа во Минск, со тие два мировни договори, бидејќи тие беа договори за спречување на војната, за престанок и така натаму, тама има и низа политички елементи, особено во Минск 2, да се врати нешто од тоа, но е големо прашање дали е тоа нешто што Путин би го задоволило. Оти сега Путин е ставен пред дилема. Секое повлекување мора да биде негово, значи новија, значи оваа деескалација која веројатно етапно би се одвивала, мора да биде на некој начин политички доволно оправдана за да може си го спаси образот. Бидејќи гледате, од она што се јавното расположение во Русија не е зад војна интервенција застанато, таму има еден многу угледен институт за мерење на јавното расположение Левада, кој што пред 2-3 недели излез со податоци дека речи се ни 20% од русите не се за водење војна во Украина од руска страна. Од друга страна, Путин ги ја дигна топката толку високо, барањата му се толку високи, што се од сите, да кажам, најважните се од стратегиска природа, кои што ги задираат. Он просто сака да ја промени архитектурата од брамбедна безбедноста на Западот. Сега ние можеме до утре да разговараме каква е таа архитектура, како таа се држи, не се држи, се надградува, не се надградува, дали Украина ќе било ова, но Путин ја има таа интенција, а таа интенција ми се чини дека на Запад не се подготвени да му ја прифатат. И сега, да се вратам на почетната теза, мене не ми е јасно, прво, што точно сега се бара, и второ, како тоа би се постигнало за да може да дојдеме до деескалација. Оти ние ја гледаме дека полека малку се разводнува. 16-ти е најавен овој февруари како ден наводно за руска интервенција. Мислам дека тоа нема да се случи, бидејќи прво, кој ќе го најавите датумот, може на 15-ти да биде, или на 25-ти, ама сега баш на 16-ти нема да биде. И мислам дека тој моментум на кој што се градеше целиот тој притисок и така датаму, сега малку попушта, меѓутоа се уште треба да се види како тоа политички ќе се дигестира, бидејќи навистина не е јасно што треба да се случи сега за да може да се постигне договор. Хаджина, кои се можните сценарија? Ајде прво, можните сценарија во кои вие не верувате, односно велите Путин не е толку наивен за да изврши инвазија. Дали тоа би било инвазија, дали тоа би била својевиден тип на интервенција во одредени региони? Так. И конечно ја споменавте таа кратка средба на отварањето на Олимписките игри, значи едно невообичаено кратко патување на Путин до Пекинг. Колку сето тоа може да има каскадни ефекти и врз она што се нарекува релации
Кина, Тајван? Апсолутно многу. Баш оно што кажав на почетокот, значи се ова, и Сашо тоа го загатна, се ова е суирот на концепти и борба за тие концепти, редефинирање. Во комуникето заедничко кој издадува, они рекоа, ние ја гониме нашиот тип на демократија и не прифаќаме оно што Западот тврди дека има само еден вид на демократија. Ние, како суверени држави, они велат, меѓу другото на парафразирано, ќе го задржиме правото да ги употребуваме сите средства и методи во кои што ние сметаме дека ќе обезбедат да ги оствариме нашите интереси на начин на кој што ние сакаме да ги оствариме и на начин на кој што ние мислиме дека треба да ги оствариме. Со други зборови, они сакат да кажат дека времето на доминација на либерална демократија во кој што вие сте демократ само доколку имате слобода, но на начин на кој што либералната демократија практикува таа слобода. Например, не сте демократија ако немате економски слободи, пардон, политички слободи. Значи тоа е право на глас и така натаму и така натаму. Не сте демократија ако имате, ако немате нели регуларни избори, ако имате само еден што ја знам владетел и така натаму, како што тоа прават Кина и Украина. И сега они сакаат да кажат дека времето за тоа заврши. Ние сега бараме редефинирање на целата таа приказна. Кои се сценаријата? Во се оној калкулус кој што го гледам во пристапот на Русија, Путин е премногу практичен и он оди на секојаш да има добра cost-benefit анализа во сите интервенции до сега. Тргнете од Грузија, преку Сирија и дури и во Ливија. Значи, начините на кои што интервенираше, интервенираше преку сили, кај што не планира да се задржува. Например, ако го вземете грузијскиот конфликт до 2009 година, он можеше комплетно да ја подели Грузија. Можеше комплетно да навлезе, дури тоа и се случило. За 5 дена успеа 50% од силите на Грузија да ги згада. Ма некако и вие велите сите потези му се како по книга за теорија на конфликти и решавање на конфликти. Но затоа некој фалем многу практичен. Сега оно што не, се замрси. Не, ништо не е замрсено. Он многу добро знае дека, оно што го реков, либералната демократија има проблем во Украина. Затоа што они заедно со Кина успеа да ја корумпираат либералната демократија и да испорачаат нешто што либералната демократија нема одговор. Тоа е како кога ќе ги прашате сега вирулозите за COVID-19 да ви кажат дека се уште не можете да најдете лек бидејќи вирусот сам по себе. Значи они успеа се што ќе направи Западот да му пратат како контра назад и на тоа овие немаат одговор. Зошто? Затоа што они обезбедија, и Кина и Русија обезбедија дека имаат председатели за секогаш, за разлика од тоа што Бајден, за разлика од тоа што Западот мора да мисли на секоја втора година, веќе му пора да почне да мисли што ќе мисли јавното мнение дом. Путин нема таков багаж. Он, како и да мислиме, кукава и опозиција да имаме, он успеа да ги пресече тие пипци на track to diplomacy, преку кој Западот успеваше да ги руши режимите наоколу, оно му кај што не можеше, гадеше со сила. Да се вратам назад на сценариото зошто сметам дека Путин е комотен и зошто го прави овој билдап. Овој билдап му е одвраќање на сили ако затреба. Он нема намера да влезе во Украина, бидејќи едноставно се што има во Украина, веќе се што му треба за Украина го има. Има 700.000, над 700.000 пасоши подредено во источна Украина. Тоа е руско население кој што кога ќе му потреба како прокси ќе може да го активира. Единствен страф кој што го има кај него е доколку Западот ја подржи Украина да тргне во офанзива и на истокот и да си ја земе, да си го земе Крим. И тогаш веќе он ќе нема каде, ќе мора да интервенира, ќе тргне во конфликт, значи ќе мора да го направи тој дел. Следно што е битно за него е географијата. Зошто он интервенираше во Белорусија? Затоа што знае дека оно што може Западот да му го направи е доколку предходната поставеност на сили на ракетните штитови и така натаму, за кој Русија се уште нема алтернатива, бидејќи дистанцата е во прашање, сега е анулирана со Крим. Затоа што со освојувањето на Крим и разместувањето на сили овде и во Белорусија, донесувањето на далечниот исток на стратешките сили, посебно на С-300 и С-400 системите во и распоредување во Белорусија, сега му даде простор да го покри он до Варшава, до Полска. Тој систем, рачунајте дека во еден момент може да сруши 96 цели. Американците тоа многу добро го знаат. Субсоничните ракети се исто така страв за нив. И он веќе е тука комотен дека таква ескалација нема да постои или ќе биде погубна за сите. Оно што он сега во овој момент ќе го прави е ќе продолжи со хибридното действување, ќе продолжи со стимулација, во оној момент кога ќе му затреба, ќе почне да ги интензивира
сајбер нападите, ќе продолжи да ги интензивира субверзивните дејства, ќе гледаме можеби се почести напади на поединци кои што ќе земат оружје, ќе пукаат, како што имаше неколку инциденти. Силите во сепаратистичките сили ќе ги поддржува и понатаму ќе глуми Лудило дека не стои Русија за нив. И сето тоа всушност му дава карта добра позиција во која што он е комотен до оној момент додека Украина не тргне да го редефинира тоа што е. Во тој момент Русија ќе биде во ќе мора да оди во офанзива. Се додека е во дефанзива Русија е на сигурно. Има ли некакво колебање во Украина бидејќи на сите овие силни оценки дека интервенцијата би била на 16-ти, на 15-ти за ден, за 2, за 4, за 5 сати. По сите одговори да дури од Украина, додека официјална Москва тоа го нарекува веќе дипломатска хистерија, дури Украина тврди дека за тоа нема тло, нема основа. Прашање е што, дали Украина ќе се брани, ќе се брани? Не забравајте, прва Украина е четвртата војна сила во Европа. Таа не може да се мери со Русија. Но Русија нема да води фронтална војна, или тие војни траат колку што траат. Знаете, кога ќе влезете во конфликт, помага проблемот како ќе стартува конфликтот. Помага проблемот како ќе заврши конфликтот и како ќе изгледате, како ќе излезете од конфликтот. Некој што се случува после 10 години како Афганистан, па изгледа катастрофа на оние што го напуштаат. Со Либија гледаме што се случува, зашто што не е проблем. Да, Путин ја има таа надмоќ, веројатно, за да влезе во конфликтот. Потоа треба да дојде следниот понеделник, па треба да дојде и тој понеделник после тој понеделник. Што ќе се случува во меѓувреме? Украинците се 40 плюс милионска нација. Таму да не се грижите, има сигурно луѓе кои што се подготвени да се борат колку што е потребно за собствената земја. Со целата оваа компликација за која говори генералот, бидејќи таму има и руско население и така натаму. Сакам да кажам дека тој заплет воен кој што би се случил мора да се погледни на други нива. Кои се другите нивоа? Не е тоа само кој каде има разместо на ракетни системи. Целокупната филозофија на Русија во последните сигурно стотина години е својата безбедност да ја тргува за енергија со Европа. Овој руско-кинески сојуз што сега се обидува, тоа не е првпат да го обновуваат русите и кинезите, тоа за Русија е многу неповолно сојузништво. Многу неповолно. Прва, која ќе погледнете границата, руската граница се протега сигурно 1000 плюс километри со Кина, може би и повеќе, се не сум проверил колку е. Од руска страна е празна, од кинеска страна е полна. И тоа тука се баш населени муслиманските населенија, тие се во стотици милиони се бројат. Значи тоа не е 500.000, 700.000 милион. Таму се милиони и милиони од другата страна. Второ, руската економија е 40% зависна од енергија. Тоа е руската економија, плюс веројатно е 10% војната економија. Тие цифри, конечно, не може точно ги знаеме, бидејќи се и тајни. Така што руската економија практично е направена за ова како што го ја водила политиката и затоа е целокупната надворешна политика на Русија секогаш била свртена кон Европа. Русија, моментната состојба на Русија е економија со силина на една Италија. Значи, оти кој ќе тргнете да правите конфликт и тој конфликт почне да трае 6 месеци година дена, ја не знам генералот дали има проценка колку чини ова до сега за Русија, што има таму размесено 100.000 војска. Тоа чини, кој знае колку милиони дневно. Патем биде речено, руската економија пред 15-ти на години беше величина на холандски Филипс фирмата. На фирмата Филипс, помала беше едно време. Сакам да ви кажам, Русија е гигант во воена смисла, но во економска смисла стои на стаклени носи. Од другата страна е Европа... Колку тука овој пакт со условно со Пекинг е пакт за создавање на еден биполарен сојуз меѓу Кина и Русија, кој би бил некаква противтежа на другија. Во економска смисла нема одговор Путин за тоа. Он може да транспортира нешто нафта таму, тоа е точно, и газ. Меѓутоа, во суштина, него партнер му е Западот. Затоа што ќе треба многу години за да тоа се преструктуира. Во воено-политичка смисла, ова што го говори генералот, бидејќи од едната страна имате либерално-демократската хегемонија. Тоа е полемика која што се води во последните 20 години. Меѓутоа, од другата страна имате автократијата на Кина и на Русија и на други земји. Тој судар не е нов. Тој судар има успони и падови и се разбира дека е многу полесно да бидеш автократ и да водиш политика, колку демократи да водиш политика, оти демократите ги чекаат избори и одговорност. Автократите ги чека нивната јавност која што може со пропаганда да ја
придобијат и да сврта на која било страна. Но сакам да кажам дека од другата страна на Европа, исто така има цена која што е многу скапа за евентуален судир со Русија, но Европа може да издржи таа цена. Русија, стратегиската проценка на Русија беше дека со ова разместување отпред, па уште и со настаните кога Крим се освојуваше 2014 така натаму, дека Западот е разединет. И Западот така навистина изгледа, која ќе видите Европската унија, која ќе видите НАТО, која ќе видите годините на Трамп и така натаму, тоа изгледаше како едно весело друштво зењење карти на вечер, кое што не може да се согласи и рече се околу ништо. Меѓутоа, најновите проценки и анализи, јас нешто тој цитираат во денешниот текст, доаѓа до едно нагло зацврстување и мобилизација на западната, да кажам, здружување. Значи, тоа се демократски земји, тие имат различни нивоа на интереси, некои се многу поврзани околу конфликтот, други се од дистанца, но НАТО е веќе дигнато на нозе, НАТО е измислено за конфликт со Русија. Тоа е одбранбена алијанса заради Советскиот сојуз направена. Таа нема друга агенда. Агендата е што ако со русите се судриме. Таа сега мобилизација е многу подигната. Јас ги читав цифрите на последните истражувања во јануари правени за расположението на јавностите во 7 земји во Европската унија и во Европската. Значи од Финска и Шведска преку Германија, Полска, Романија, кои се тука Франција се разбира, мислам Италија и така натаму, веќе прво превладува едно мислење во јавностите на Западот дека војна во Европа е можна. Тоа до пред 5-6 години Европа живееше со уверение дека голем судир во Европа не може да има, тоа е едно. И второ, повеќе од 50% од луѓето ја сметаат Русија за стратешки непријател, за конкретен конфликтен непријател и во разлика од земја до земја, во Франција и Германија нешто помалку, но не многу помалку, а во Полска и Романија, например, јавностите се со 2/3 за поддршка на Украина, па и воена. Сакам да ви кажам, Путин тргна во ова со една проценка, меѓутоа додека трае конфликтов, од другата страна веќе, да не ја спомнам сега на крајот сепак и засилената улога на американците, додека беше Трамп, Макрон ја прогласи НАТО за, како беше, мозочно мртво. Сега гледаме дека американците се враќаат во полна сила, да. Тоа е еден комплексен механизам, тоа е една демократска земја со многу, како да кажем, внатрешни турбуленци. Меѓутоа, во секој случај настана една таква мобилизација на која Путин не сметаше. Кога тргна во сето ова пред година, кога почнале да ги прават. Напротив, мислеше ќе ги фатиме на Когана и сега ни е моментот. Од тука натам, стратешките проценки се дека се ќе биде скапо, но најскапо за Русија. И се е прашањето, колку е Русија подготвена да издржи еден долготраен конфликт со Западот, да гради врски со Кина, што е една енциклопедија од компликации, и да потоа уште се преструктуира социјално-економски во самата, ако не и политички, ајде да речеме дека може би демократија, нема да видиме наскоро таму, но ви имате потреба да ја тотално реструктурирате економијата на Русија за да направите разновидна. Гледайте, Буби, минатите санкции, што му ги надоа на Путин после освојување на Крим, им забранија увоз на сирење на русите од Запад. И русите почнаа да произведуваат домашно сирење. Овие сега што се спремаат, се многу, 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 многу полоши за Русија од тоа што беше. Па не се каже ни, например, ајде ке дојдеме подоцна до санкциите, бидејќи само 1000 американски компанији имат огромен интерес во тоа што работат во Русија. Видете на Лавров семејството што се има во Лондон. Ја имаме... Тој Лавров сега што се понаша безобразно и така натаму, видете што се има во Лондон он. Воздржаноста на Шолц. Ама каде е тука, еве, воздржаноста на Шолц, кој што, еве, да, и од неделата е мета на постојани критики. Затоа што не тој, туку Бајден рече, ако нешто се случи, Северен тек е крај. Но Шолц не го спомнат. Ајде да разговараме за Германија, тоа е добра тема. Јас само сакам да додаваме на работа. Значи, ова што кажа Сашо е окей и држи вода до моментот ако го гледате од перспектива на либералната демократија и на очекувањата низ фризмата на европјаните. Ако ја сврдите од другата страна, историски ќе видите, рускиот народ бил многу жилов. Се согласувам со тоа дека ќе има далекосежни последици во делот на економијата, но факт е дека Русија делумно изврши реконструкција на начинот на кој што ја прави зависноста од Западот. И кога ќе видите, не джабе они почнаат да кокетираат и да викаат словно пуштете ги санкциите колку сакате, имаме алтернатива за тоа.
Што значи тоа? Треба да видиме, да измериме. Ако ја гледате од удобноста дека рускиот народ ќе живее од удобноста кој што живеат Западна Европа, на очекувано целиот well-being, тогаш тоа е лоша предпоставка. Второ, зошто мислам дека Путин не е баш до крај промашил целава проценка околу единството на Европа. Европа историски покажа дека знае да биде единствена која ќе има вокабулар. Земете е војната против тероризмот. Во 2001 година, ако го гледате ставот како ја поддржаа САД, дури и НАТО прогласи, ако се сеќавате, дека членот 5 е активен за борба против недржавен непријател, што представуваше правен преседан во тоа време. Правен преседан, бидејќи членот 5 е за одржавен непријател. Членот 51 во повелбата вели ако држава нападне држава, некако нападне недржавен акт. Никој во тој момент тоа не го постави како прашање. Кога дојде тоа да се испорача на терен, европските сили беа крајно воздржани. Па заради тоа мора да направат две мисии. Наместо една имаше ИСАФ и имаше Enduring Freedom. Во 2006 година на тогашниот председател Џорџ Буш му прекипе и рече и слушај, или партиципирајте како што треба, или немојте тука само да доаѓате за да ве раниме во Афганистан и во Ирак, бидејќи излегуваа европските сили, ама имаа рестрикции на тоа како излегуваат. Факт е, земјите кои што ги наброја Сашо ќе имаат интерес, Полска најмногу има интерес да влезе во тој конфликт. Романија исто, затоа што они граничат со како се вика со Русија. Меѓутоа факт е дека земјите кои што се, да кажеме, Шпанија, Португалија и така натаму, имаат малце поинаква слика за тоа, они имаат поинакви предизвици. Земјата е во само стратегискиот концепт на НАТО во 1999 година и оној кој што се донесе после тоа. Олбрајт имаше мака за да го состави, да ги состави, за да може да направат една единствена мисија. Од една заради политика направија три мисии. Имате сега три мисии во НАТО. Имате кризен менеджмент, имате кооперативна безбедност и членот 51. Тоа е за да се задоволат условија за да може да дадат консензус. Факт е и едно друго. НАТО, како што е во Косово, знае да интервенира и без сите да интервенираат. Значи да се мобилизира, да ги мобилизира под водство на Америка, да ги мобилизира и да интервенираат. Неспоредливо е, кога ќе ви споредите силите на НАТО со Русија, неспоредливо. Русија значи нема шанси тука. Тоа дури и една третина од НАТО да нападне со Америка, Русија нема шанси. Воено. Проблемот е во тоа што Путин, оно што го кажа Сашо е, ако тргне офанзивно, проблемот е што Путин нема да тргне офанзивно во Украина, он ќе чека и сега тоа чекање веќе ќе почне да ја побоја и Европа. И заради тоа е воздржан германецот, затоа што он знае што ќе значи тоа, бидејќи факт е дека руската економија зависи од Европа, ама и голем дел на клучни играчи во Европа зависи од рускиот газ. Да, впрочем и Северен Тек е приватна инвестиција, па затоа сега Шолц се обидува своето молчење да го препише на таа приватна инвестиција. Но еве, дека ги слушнеме оценките кои што стигнаа предмалку од Киев, од средбата Шолц-Зелински. Утре следува и посета на германскиот канцелар и на Москва. Die Militäraktivitäten Russlands an der ukrainischen Grenze sind für uns nicht nachvollziehbar. Es gibt keine vernünftigen Gründe für einen solchen militärischen Aufmarsch. Diese Aktivitäten sowie der Umgang mit den russischen Forderungen nach Sicherheitsgarantien waren deshalb zu Recht auch zentrale Themen unseres heutigen Gesprächs. Ich mache hier in Kiew noch einmal deutlich, dass die Souveränität und die territoriale Unversehrtheit der Ukraine für Deutschland nicht verhandelbar sind. Wir erwarten deshalb von Russland eindeutige Schritte zur Deeskalation der gegenwärtigen Spannung. Für die Bundesregierung ist klar, dass eine weitere militärische Aggression gegen die Ukraine schwerwiegende politische, wirtschaftliche und geostrategische Konsequenzen für Russland zur Folge hätte. Das werde ich auch morgen in Moskau unterstreichen. Wir sind bereit für einen ernsthaften Dialog mit Russland über Fragen europäischer Sicherheit. Die NATO und die USA haben Russland konkrete Vorschläge gemacht, die wir unterstützen. Wir erwarten nun von Russland eine Reaktion, eine Antwort darauf. Die Frage von Mitgliedschaften in Bündnissen steht ja praktisch gar nicht an. Und deshalb ist es schon etwas eigenwillig zu beobachten, dass die russische Regierung etwas, das praktisch nicht auf der Tagesordnung steht, zum Gegenstand großer politischer Problematiken macht.
велика помилка, що деякі посольства, ну це їх рішення, приїжджають на Західну Україну, бо немає Західної України, є Україна, вона цільна. Тому якщо, не дай Боже, щось відбудеться, буде всюди. Да? Не можна бути, скажімо так, від ескалації чи від проблем на там, в 5 чи в 6 годинах. Ну зараз 5, дороги вже нормальні. Тим не менш, ми всі одна країна. Я не думаю, що і львів'яни це будуть нормально сприймати, бо це дуже странно виглядає. Я так вважаю, але це їх вибір. Бажання України щодо Євросоюзу, щодо укріплення своїх кордонів, щодо майбутнього альянсу, щодо наших амбіцій тощо, ви прекрасно знаєте. Окрім того, що це є бажання нашої держави, окрім того, що є війна на Сході, ми розуміємо, що членством НАТО ми б хотіли, і так це було б забезпечення нашої безпеки, нашої територіальної цілісності. І також це закріплено і в законодавстві України, в Конституції України. Ето, тоа се последните пораки, што може да прочитате овде? Па ништо, Лувово викаат луѓево дека доколку дојде, значи останува фактот, дека ако изврши Русија напад, ке мора Запада да реагира, бидејќи во тој случај ке се јават многу дилеми за екзистенцијата на НАТО и така натаму и за екзистенцијата уопште према партнерите кои што ја праќаат. И заради што мислам дека следуваше и така одлучен одговор од страна на американската машинерија, која што всушност и како што каза Сашо, направи соодветен напор да создаде и да демонстрира кохезивност и единство. Дури и Европската Унија излезе со единствен став, да кажеме, вчера и денеска, каде што кажа и пратија порака преку нивниот портпарол дека Европа е единствена во тој дел. Меѓутоа, прашањето е што ако нема напад и што ако остане ситуацијата овака. Тоа е прашањето, бидејќи ова се претпоставки дека и сите зборуваат дека Русија ќе ги има последиците доколку изврши инвазија. Што ако не изврши инвазија, ги задржи силите овде? Што правиме тогаш? Саша? Па, тоа е ова што почнавме вечерва. Како да се дојде до деескалација, бидејќи ескалацијата патот го знаеме. И оваа проценка на генералот е во суштина точна. Меѓутоа, сега прашањето е што ако нема ескалација, ако остане вака, колку тоа може да трае? Ајде, затоа после... Се извинувам, само уште една реченица. Зашто тоа има цена и сега за Русија? Затоа после рекламите. Се враќаме на назад на прашањето на можна деескалација. Го спомена на почетокот на добро режиран пропаганден отчет на Лавров кон Путин, пренесувани во живо. Клучната порака е, ми се чини дека нашите можности не се исцрпени. Во оваа фаза предлагам да продолжиме и да ги надградиме, па што следува на ОК на Путин. Но во исто време Лавров вели дека добил незадоволувачки одговори на писмото што го испратија до Европската Унија и НАТО. Од друга страна, на ова му претходни и брифингот од страна на министерот за одбрана до Путин, во кој се најавува завршување на сет од воени вежби во Белорусија, бидејќи тие се ставаат нели во некаков редовно, предходно планиран календар и така ната. Сега доаѓаме до што? До извесно отстапување на Русија, меѓутоа тука Сашо вели дека нема да може Путин тоа да си го дозволи ако нешто не добие или не наплати. Па дали е тоа ситуација на замрзнат конфликт? Тоа секако ќе биде за извесно време, не може сега да се определи колку замрзна конфликтот. На крајот, бидејќи и од ова вечерва што го продискутиравме, прескапа е авантурата да дојде до голем конфликт за сите. И тоа различни играчи на таа табла можат и различно да го поднесат, па дури и со предпоставката дека некои се демократи, некои се автократи, цената за Русија ќе биде превисока. Таја постигна во таја смисла, гледате, едно од барањата зашто ова сето го прави е да се демилитаризира можноста Украина да направи некакви своји инвазии на овие, да кажем, окупирани територии. Тука не само Донбас регионот, тука и Крим се разбира.
Меѓутоа, на крајот во суштината на сето ова, бидејќи пропаднаа обидите на Москва да го натера Западот да се редефинира безбедносно како структура, ќе се сведе на што ќе правиме во Украина. А во Украина што ќе правиме, веќе 2014 година се направија два договори. Едниот беше неуспешен, па тој во февруари 2014 е вториот, кој што уствари ги ремедира, ги лечи последиците од првиот. Тие беа договори за смирување на тогашниот конфликт. Меѓутоа беа договори кои што има 13 точки, има таму 5-6 точки кои што го адресираат прашањето на тоа што ќе биде со оваа територија која ќе има посебен статус. Каде што се сега руските побудетници или како веќе тоа се вика. Таму значи се предвидува посебен закон за избори, таму се предвидува дури и уставни промени за тоа како ќе се раководи, таму се предвидуваат низа точки за тоа практично тоа вика кога со српски општини на Косово да добијат што е можно поголема автономија во однос на Киев за да останат под силно влијание на Русија. Е сега, тој простор, затоа ме прашавте што пред Германија и така натаму, затоа е Шулц резервиран, бидејќи Шулц и Макрон, односно Меркел и Макрон, беа тие што ова го преговараа под покровителство на ОПСЕ, а од другата страна беше Русија и представниците на побунедениците и така натаму. И тоа мора повторно политички да се сведе на таа рамка, како, кога, не знам, затоа го бараат овој нормандиски, така наречен формат, овој квинтет, кој што го постигне и Минскиот договор. Тоа повторно ќе дојде во некакво, како да кажем, ситнење на тие практични прашања. Таму има зона која што е демилитаризирана, тешките орудија се тргнат на по 15 километри од линијата на фронтот, па цела таму има цел список на работи што треба. Тоа ќе се преговара. И тоа веројатно, откако Путин покажа на Западот дека е решен да оди ако треба и екстремно, а Западот му покажа дека е решен ако треба и да се брани Украина со оружје, се тоа ќе се тргне малку од масата и ќе се влезе во овој разговор и тоа во суштина ќе прерасне во замрзнат конфликт. До некаква следна голема криза, европска, светска, не знам, регионална таму и така натаму, барем јас така предвидувам, кога тоа може би по-резолутно ќе се решава за една или друга корист. Хаджијанев, колку овие потези, особено сето ова се случува практично денеска, сите овие неколку потези кои што ги прави официјална Москва, се најава дека таа е спремна да отстапи од тоа звецкање на оружјето на самата граница, но повторно остануваат отворените прашања, упатени директно кон НАТО и Европската унија за прераспределба на таа воена моќ на меѓународен план. Апсолутно, Путин со ова всушност, според мене, успеа за прв пат после толку многу години да го седне Западна Европа и Западот генерално и да го стави на дневен ред прашањето за редефинирање на колачот или поделбата на влијание на моќ, односно кој каде до колку треба. Со тоа всушност тој ја остварува идејата која што ја збори за ревизионизам и ќе ја користи Украина и украинскиот конфликт, ќе го користи како колач за преговарање. Она што сметам дека ќе биде овој како се вика апсолутно накаде ќе тера целата оваа ситуација е дека конфликтот ќе остане замрзнат и дека стихино Путин ќе го добие тоа што го сака затоа што сепак мислам дека Западот ќе нема да биде решен да врши офанзива на овој како се вика на источна Украина, а внимавајте дека Украина е незадоволна од она што го има сега, од договорот кој што беше постигнат во 2015 година. И токму сушност и тоа е се причините заради кои започна мобилизацијата на Украина, се заинтензивира до разговорите дека е можно влегувањето во НАТО и така на Путин, како и на многу европски држави, ми е јасно дека во моментов како што стојат работите, Украина нема шанси да влезе во НАТО. Меѓутоа, он го користи и понатаму тоа, како аргумент, пред НАТО, за да го актуализира, да кажеме, прашањето кое што они тврдат дека е поставено во 90-тите години,
а за кое што и Горбачов рече дека за такво нешто, такви гаранции не постојале кога се разговарало за распадот или за растурањето на Советскиот Сојуз. Ако смеам да забележам, апропо Украина, Украина, НАТО и така натаму, во повелбата на НАТО стои дека не може да се стане земја членка ако сте во конфликт или пред конфликт. Така. Значи НАТО не прима земји кои што се започнуваат да се тепаат па да ги земе у своје. А оваа ситуација со ваков замрзнат конфликт, дури да постои желба и кај украинците и кај не знам кој, ќе блокира Украина, бидејќи не ќе може, таа ќе биде практично во перманентна состојба на некаков конфликт. Таа и не ќе може да води разговори за членство во НАТО, освен за некакви приближувања какви што имаат разни програми НАТО, па и Русија беше дел од тие програми. Се демантираше и да објаснуваше украинскиот амбасадор во Велика Британија околу таа изјава дека може би на крајот ќе треба да размислат да се повлечат од таа желба за членство во НАТО и тоа да остане некаков вид на партнерство. Јас бев во Букурешт 2008 година, кога ние не стававме членка, не добивме пас. На тој самит во Букурешт НАТО разговараше за долгите перспективи не само за Украина, туку и за Молдавија, и за Грузија и така натаму. Тоа е јасно дека е тоа во еден историски момент кога е тоа завршено. Но она што сега ќе следи, ако се јам скромно да проценам е, после овој конфликт, кој што отприлика веројатно вака ќе заврши, ако не биде баш сите изненадени, што се вика преко доќи, сега ќе следи едно структурно стратегиско поинакво постојување на Европа по низа други прашања, пред се по енергетските прашања. Ја не говорам тоа за утре, не говорам ни за идната година, јас говорам за наредните 10, 15, 20 тука години. Тука доаѓаме така до прашање, до прашање на санкциите. САД официјално вели тоа сега ќе бидат многу поостри санкции, но нема да се однесуваат на оно што значи енергетска инфраструктура. Од друга страна, тука ги имаме истражувањата на последните истражувања на Европската агенција за соработка на енергетските регулатори за зависноста на европските земји. Тука Македонија е прва со 100% зависност од рускиот газ, но тука е една Финска со 94%, Бугарија со 77%. Значи, ние сме зависни од рускиот газ волку, пошто ние трошиме волку руски газ годишно. Да, стоте македонски. И кога ќе кажете дека сте 100% зависни, да, бидеќи оваа чаша и да не ја испиеме, не, 100%, ништо не ваше случи. 100% македонска да, зависност да, не може да се мери со 49% зависност на Германија, 46% на Италија или 94% на една Финска. Но гледај, Боби, минатата година 37% од енергијата беше зелена, произведена во Европска унија. Трендовите во кои што се движи потрошувачката енергија, па дури ова најава на Макрон дека ќе се враќа на нуклеарна енергија. Тие трендови се средноручни, тие траат 10, 15, 20 години, за да што ќе биде на крајот резултат на намалување на зависност од рускиот газ и нафта. Тоа нема да оди така, нема да оди следната година. Но еднаш кога Германија ќе почне да се врти со инвестиции, со долгорочни програми и така натаму, Русија тука изгуби со ова затегање. Патем биде речено изгуби многу и Украина, бидејќи Украина само годишно зема од Русија заради тоа што поминуваат за транзит од милиарди и 200 милиони евра зема годишно. Тоа за Украина, за секоја земја многу, па и за Украина. Но во таа смисла мислам дека стратегиски погреши Путин. Што ќе натера Европа и безбедносно, енергетски, политички, трговски и така натаму, да се почне да се престроива. Бидејќи се гледа дека не може да се доведува во ваква ситуација да биде оценувана со безбедносни закани заради тоа што е меѓу другото енергетски. Колку самите санкции, Хаджијанев, се и на некој начин блеф, ако може така да се каже, бидејќи се што спомна, погледнете какви се во што се има инвестирано фамилијата на Лавров, но ако се земат и 1000 компании американски кои што имаат во што се немаат инвестирано во Русија. Од друга страна, тука е зависноста од газ. Има уште еден интересен елемент кој доаѓа до овој регион на земји кандидати со Европската унија. Значи, ние никогаш Македонија, Србија, Црна Гора, никогаш не се приклучивме кон тие санкции, што веројатно и Европа и Русија ги користат како еден попатен
коридор за, за меѓусебна размена на она што е необходно, а официјално не може да се разменува, бидејќи нели има ембарго. Да. Знаете ли што му кажал Путин на Иванов, која, стари, која се подготвувале таму за преговорија, на преговарале, прилика за што да разговарат, нели, им рекле, не му споменувајте дека не сте ни ставиле санкција, нас ништо не ни е битно да сте ни ставиле санкција на за тоа, толку, до толку не ни значат санкциите на нас. Како чаша на газ. Значи, околу тоа. Оно што сакам да го потенцирам во овој контекст е дека, пак ќе кажам, ако ги гледаме санкциите од тоа на начинот на кој што се конструирани, например, да му е скратите фамилијата што е инвестирал и така натаму, се согласувам дека ќе имате ефект. Но, проблемот е што Русија не функционира на тој начин. Олигарсите кои што се пуштени низ Европа се централизирани и тие плаќаат дебели пари во, во Москва. Тој капитал кој што се пере и на Кипар, и офшор компанији кои што се направени. Рачунете дека таму немате никаква калкулација во целата таа трговија и оно што го гледате ме ние како официјална статистика за Русија. Не знам дали ме разбирате. Да. Така да, ќе треба да размислите што ќе значат тие санкции за да не се јават како бекклеш во Лондон, бидејќи имате огромен број на фирми, капитал и огромен број на олигарси чии што капитал е таму. Дали тие и како тие инвестираат преку донации за одредени политички елити во Европа, е друго прашање. И во Италија, и во многу други држави кај што го имате распространето тој капитал. Румърс, или тие муавети кои што, да кажеме, пред десетина години беа, не е можно, тоа е само филм, почнуваат да излегуваат, земете кај нас, например, со обидите, ако се сеќавате во кризата која имаше да се купи Мак Петрол. Од идејата за британска компанија која што понуди 35% повеќе од вредноста на акциите на Макпетрол. Да, но излезе на крај дека и не е баш британска компанија. Тука баш заради тоа, дека руски капитал стоеше таму. Изјава на хрватскиот председател, дадена некаде при крајот на јануари, која разбранува многу духови, меѓутоа ми се чини дека во својата срч и порака има многу интересни елементи и показатели и во однос на улогата на САД и во однос на улогата на Европската Унија и предлагам тука да ја погледам. НАТО, дакле не билатерална нека држава, не САД, појачава присутност, шалје некакви изведничке бродове, ми с тим немамо ништа и нечемо имати ништа. То гарантирам. То нема везе ни са Украином, ни са Русијом. То има везе са динамиком Америчке унутарње политике. Дакле, Джоа Бајдена и његове администрације које сам подржао једини у Европи и далје имам разлоге зашто сам то направио. Међутим, у односима и питањима међународне сигурности видим једну неконзистентност и у ствари опасно понашање. Опасно понашање. Дакле, ови догађаји се догађају у предстоблју Москве, главног града Русије. И аранжман који ће водити рачуна о, о сигурностним интересима Русије се и текако мора наћи и наћи ће се. Начини и модалитети постоје да се Украина сачува као читава држава или 99%, да јој се економски помогне, јер био сам особно присутан и судјеловао у раду Европског вијећа у тим кобним мјесецима када се Украини, неком величанственим мјесецима, неком кобним, неком пучистичким, када се мјењала власт у Украини и када је легално изабрани председник Јануковић, еден муљатор који седио на три столице, свргнут со власти у државном удару, то је био пуч, који је потицала и кондонирала Европска унија и при свега Вашингтон на тог време. Дакле, то је био државни удар. Резултат тога је била окупација Крима, за који и неки високи немачки заповедници, пазите колко људи имају дуг језик, говоре неки дан да је то у ствари нешто што је трајно стање. Дакле, суочени смо са озбиљном кризом, iza koje prvenstveno stoji dinamika američke unutarnje politike. Imali smo Trumpa, koji je bio snishodljiv prema Putinu, do mjere da smo se pitali da li imaju nekakav kompromat, kako se to u nježnom jeziku KGB-a i FSB-a kaže, nekakve kompromitirajuće podatke protiv Trumpa. Onda je otišao Trump, kojeg su demokrati napadali da se ponaša kao dadilja prema Rusima i prema njihovoj agresivnoj politici. I onda smo se pitali, dakle, ok, šta će ponuditi nova administracija?
nova administracija pod pritiskom vlastitih jastrebova, ali sada i republikanskih jastrebova koji su do jučer opravdavali i podržavali Trumpovu mirnu, ja bih rekao, ziherašku politiku prema Moskvi, odjednom vrše nevjerojatan pritisak na Pentagon, na Bidena, zajedno sa demokratskom polutkom, da se prema Rusiji postavi čvrsto. To je kao pitanje opstanka ili propasti Restona u Virginiji i Salt Lake City-a. Dakle, ja vidim tu dubok ruski interes. I vidim Ukrajinu. Ukrajina mi ni trenutka ne izlazi iz vidokruga. I siguran sam da postoji način da se Ukrajini ugodi i da bude sigurna, kao Finska, Austrija, Švedska, države koje nisu u NATO-u, jer Ukrajini nije mjesto u NATO-u. Da li je tako jednostavno kako što to go pojednostavi hrvatski predsjedatelj? Odgovor odgovarame po pauzata za reklamu. U završnica smo jedna večerašnja te emisije po minuti i pol za zaključno sugljedovanje. Sašo, dve prašanja u jedno, najteška opcija. Koliko je taka pojednostaveno kako što toga napravi ova izjava i pričinite i možnete rješenja? Milanović, pa, da. Ja ne sam gledao podne seriozno izjavu na predsjedatelj. Ti imaš preran termin za ovo da go puštaš. Ovo bi trebao posle polnoć dodi. Pošto ovakvi lupetanja od predsjedatelja država, pritva relativno mala i tako na tamo kao što je Milanović, pa ušte i njegovi od politički background koji go znajme, ušte ova sve što go zbori u ovom kontekstu da Bosna kaj što je vezan on lično do tuka, ovo je tako neozbiljno i mislim tako biš ocenuti i u Hrvatskoj, pa te mi li rečeno. Što biš je prešenjati? Kada sme nije, pomalite zemljeve kako po pa Hrvatska za, bidejke vo prašanje je i nato. Ne sme nigde se dade pomešani, osim što sme se razbila členke na NATO i moramo da bideme vnimatelni oko to kako ovija raboti će se razrešuvati, biditi načinot na koji što ovija krizi sega tamo se dogovarati. Vidite, vo suština evropskite krizi se site isti. Сегдека се работи за мешано население, сегдека се работи за етнички разграничување, контрола на простори плюс ресурси. Сега се разбира, таму е Крим во прашање и така натаму, тоа е друга една цела сторија. Но начинот на кој што ќе му дозволиш некому со сила да влезе да окупира и потоа ќе постави услови или ќе се повлече, тоа важи практично за целиот континент. Ова е еден многу густо населен континент со многу држави, одека границите се на секој 100 километри. И затоа ова е особено невралгично прашање за самата Европа, бидејќи вакви граници како што е руско-украинската, имате практично уште 3-40 по различни земји, по различни основи. И тоа, ако смеам да кажем, Украина уште е огромна држава, затоа се овие летонци, естонци тамо преплашени, бидејќи се тие наша величина помали по големи и така натаму, а од другата страна ова рускава мечка која, ако се пробуди, тешко по тоа може да се примири. Но, да заклучам со една реченица, на крајот политичкото решение ќе се бара, ми се чини вака како што го прогнозиравме, ќе биде тоа компликувани преговори околу едно замрзнување на конфликтот, кој што ќе стане функционално замрзнат, и ќе му се дозволи на Путин сепак да се го спаси образот, за да може ова сега натрупување малку да го деескалира, а потоа он виде дека таа рингла може да ја покачува, да ја снижува. Меѓутоа, слушайте, на крајот на криштата, мислам, го гледам Ердоган, го гледам Путин, па го гледам и Бајден. Абе, они сите имат и биолошки век на трајање. Не се ова само дали уште 100 години ќе бидат. Па колку ќе бидат се уште на власт? Хаджиев, каде сме и ние во целиот овој мозаик, бидејќи имаше различни коментари, па дури и иронизирање со на одлука на Советот на безбедност дека македонската армија треба да биде во некаков вид на мобилизирање. Тоа е таа со зголемена борбена готовност. И од друга страна, сето оно што го слушаме како хибридни закани, другите облици на мека политика кои што ги користи Москва, на кој што постојано предупредува НАТО, ми се чини како да се присутни, а не можеме да ги разграничиме што е што. Па, прво, околу оно што рековте околу исмејувањето, мислам дека тоа е погрешно од причина што ќе биде несериозно ако не сме. Армијата значи не презела мерки да ја подигне будноста. Дури и да не бевме членка на НАТО, би било паметно да го направите тоа, затоа што тоа е
потенцијален конфликт кој што може да има катастрофални, реков на почетокот, каскадни ефекти. Толку околу тоа прашање, мислам дека се тоа што е нели иронија, е повеќе има друг бекграунд и не би дискутирал околу тоа. Во однос на хибридните закани, мора да кажам дека ние у суштина, а тоа е најверојатно после овој конфликт и цела Европа ќе мора да почне да сваќа дека, бидејќи во НАТО веќе тој вокабулар станува се посериозно и потемелен, е дека ќе пора да се врати назад на водење на термини околу војна, конфликт, ескалација. Либералниот комодитет кој што го имаше во изминатите 20-25 години заради доминацијата на либералниот свет веќе е минато и тоа ќе мора да се заборави. Ова не е страф или плашење, но ова е реалност со која што ќе мора да се соочат сите. Хибридните закани, од друга страна, се закани кои што се резултат на онаа корупција која што ви реков на либералниот свет, во која се измешаа начините или инструментите на моќ преку кои се доаѓа до крајната цел. Значи, не мора да одите преку сила и употреба на сила, бидејќи го изигрувате правото на тој начин. Значи, действувате со конфликт, ги деескалирате или ги ескалирате работите под радарот на она што се вели конфликт, за да вие можете да задвижите и да одговорите. Тоа го парализира либералниот свет, бидејќи Кина и Русија многу добро го сватија тоа, дека они функционираат во блокови. Ако одите, например, ако во организираниот криминал му дадете геостратешки концепт, како што тоа го прават сега со Естонија, преку да воведувате преку организиран криминал да влијаете преку шверц на цигари така натаму да добивате резонавачки информации, или преку други, каде што немате полиција, немате воени сили со капацитет кој што можат да го разберат типот на конфликтот, туку имате одговор како што имаше пример Британија која викаше ги имавме сите информации за нападите во Лондон, ама не можевме да реагираме бидејќи по матрицата на ризици они не беа ризик за нас. Ме разбирате ли? Истото му се случи и на поранешниот премиер Заев, кога дојде Метис, кога кажа дека Македонија има сериозен проблем, изгуглајте изјавата, ќе кажете кога го праша, он вика јас немам докази дека имаме ние мешање на руски кај нас, дека овој мешање во внатрешните работи. Немам такви докази. Да, знам дека Русија тоа го прави, но немам такви докази. Тоа постои доколку ја смените матрицата на ценење на ризици. И на тој начин ќе добиете сосема поинаков ауткам. Ако ги гледате навлегувањето во економскиот сектор, користењето на сивата економија, користењето на неединството, етничките прашања, идентитетските прашања и така натаму, експлоатацијата на сите тие. Само не можам да разберам зашто либералната економија, демократија не би можела за тоа да се спротивстави, па ни треба автократија? Не реков дека ни треба. Добре, може да се спротивстави, само реков дека не ќе мора да го смени комодитетот да не разговара за безбедности, затоа што внимавате, они се што е во безбедност го сметаат за чист трошок. Него кога ќе одите вие низ на пример кога ќе кажете за тоа сум согласен. Ме разбирате ли бидејќи генерално либерална демократија во доменот на безбедноста функционира заради ефикасност преку приватни компании на офшор. Кај нив они не се водени од државен интерес, они се водени од профит, што е разбирливо. Ме разбирате ли? И кај нив перцепцијата, калкулацијата на тоа што е приоритет и не е, е профитот, не е националната безбедност. Ова е сосема една друга тема со многу други интереси. Апсолутно, за во друга прилика. Ако само дозволиш да заклучам, најбитно нешто за справувањето на хибридните закони е да воспоставиме еластично општество во кое што ќе можеме да ги затворите, не може да ги спречите, ама да ги затворите сите можности да бидете експлоатирани, да ни ги експлоатираат како проблем било кој како ќе стигне. И тоа е тема за посебна дебата. Ви благодарам вечерва што бевте на топ тема. Вам почитувани, ви благодарам на вниманието. Останете со темата.